Индекс. Ексклузивни информации, проверени факти. Први до граѓаните и бизнисот. Со Маја Дамјановска. Да, добар ден, Индекс на Радио Слободна Македонија во првиот вторник од четвртиот месец во годината април. Како што слушнавте, јас сум Маја Дамјановска, денешен уредник и водител на Индекс во продукција на Радио Слободна Македонија. Денешен гостин во студиото е заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Господине Костадиновски, добар ден. Се надевам дека пријатно се чувствувате во нашето студио. Добар ден, прекрасно се чувствувам. Да. Во фокусот на Индекс е земјоделството, а токму земјоделството е и во фокусот во изминатите 10 години од страна на владата. И покрај субвенциите, земјоделците немногу се заинтересирани за распределба на земјоделското земјиште, како и за субвенциите во насока на нова механизација и трактори. Она што е најново, а и што вчера председателот на ВМРО ДПМН го напомена при неговата посета во Ресен, се субвенциите. Таму беа напоменати субвенциите за тутунарите и за овоштарите. Но што е она што е најново во однос на субвенциите? Чинам исплатени се субвенциите за тутунарите во првата фаза. Да, токму така. Она што го ветивме пред завршување на минатата година и на самиот почеток на откуп на тутунот од реколта 2015 година, кажавме дека го менуваме концептот од 2016 за првата култура која што е предвидена согласно календарот на субвенции за исплата на субвенции на земјоделците кои што одгледуваат тутун. Ако претходните години состојбата и процедурата за исплата на субвенции поврзана со тутунарите беше да се исплаќат по завршување на откупот, заклучно 15 март во тековната година, и по завршувањето на официјалното завршување на откупот, да со прибирање на податоците од откупните предпријатија, да се има увид во состојбата колку тутунари и во колкава количина е предаден тутун, за согласно на тоа да може да се добијат по 1 евро од килограм предаден тутун кај откупувачите, кај откупните предпријатија. И во таа насока за 2016 година рековме дека применуваме во фазна исплата на субвенциите, и што значи дека некаде околу 15 јануар беа исплатени некаде околу 600 милиони денари или околу 10 милиони евра на околу 18.000 тутунари, и остатокот од околу 9 милиони евра, односно согласно предадените количини околу 19 милиони килограми кај откупните предпријатија, и бројот на тутунари кои што екзистираат од оваа култура, некаде околу 40.000, што значи дека половина од средствата беа исплатени околу 15 јануари и половина од средствата се исплаќаат во текот на почетокот на овој месец, почетокот на оваа недела, и дел од нив се исплатени претходната недела, што значи дека целосно завршуваме со исплата на тутунот како прва култура согласно календарот на субвенции, вкупно околу 19 милиони евра за околу 40.000 тутунари. И ја користам оваа прилика само да ги информирам слушателите на вашето радио, меѓу кои верувам се и земјоделците, Така. да најавам дека продолжуваме и понатаму со истото темпо на субвенции и истиот износ на субвенции кон земјоделците, кон тутунарите, и дека нешто што е од посебно значење, за кое што сметам дека посебно треба да информирам јавноста, е дека веќе обезбедивме инвеститор, сериозен инвеститор, кој што е заинтересиран да склучи договори за откуп, за одгледување со земјоделците од Пелагонија, за одгледување на широко лисниот тутун, Вирџинија, што значи дека ако во минатото имавме проблеми со оние кои што нелегално одгледуваа без склучување на договори за одгледување на
таква сорта на тутун, имавме проблеми со законот во случајот со обезбедувањето на овој инвеститор. Повеќе ќе го немаме тој проблем, земјоделците ќе може да склучуваат договори и ќе може да се одгледува таков тип на тутун. Во колкаво количество? Значи, видите, во зависност од потребите на инвеститорот, меѓутоа, во разговорите кои што ги имавме со инвеститорот, навистина станува збор за сериозен инвеститор и за високо ниво на количини, кои што ќе значат многу и за земјоделците од Пелагонија, меѓутоа и за инвеститорот, бидејќи има склучено договор и има добро разгранета мрежа за испорака на преработки од станува збор за домашен или за странски инвеститор? За странски инвеститор. Тоа значи дека би се извезувал овој тип на тутун? Се работи за извоз, значи за одредено ниво на преработка на тутунот тука и понатаму за извоз во странство, наму каде што има склучено договори со своите партнери. И кога се очекува да се официјализира договорот? Договорот, значи тој веќе се осниваше компанија во Македонија, ги направи првите количини на откуп од претходната реколта, некаде околу 200 тони тутун, бидејќи беше мощно значајно за компанијата да во своето портфолио има одредена количина за почеток, заради презентирање и представување пред нивните трговски партнери, со што добивме многу во делот на обезбедување на можност за канализирање согласно законот за тутун и тутунски производи на оние кои што во минатото имаа проблем за одгледување на ваков тип на тутун. И каков е ставот на земјоделците? Вие сте меѓу нив постојано? Добро, да, ја често ги посетувам земјоделците од Пелагонија и навистина најдена поздравување на ваквиот потек. Впрочем, и тоа е принципот и концептот на работа на оваа влада и на партијата на која што јас припаѓам, ВМРО-ДПМН, е да начинот на обезбедување на откуп на земјоделските производи се овозможи преку влез на нови инвеститори кои што ќе ја подигнат конкуренцијата, кои што ќе ја зголемат побарувачката, а со тоа и ќе овозможиме стабилност при откупот и нормално повисоки цени за да можат да екзистираат земјоделците од она што го обработуваат. Велите 10 милиони евра се исплатени во првата фаза на сметките на тутунарите на име субвенции, а остануваат уште 9 милиони кои се во тек на исплата, но тоа се однесува само на тутунарите. Колку се вкупните субвенции кои што во текот на оваа година треба да им ги исплатите на земјоделците и кој е следен? Следни за исплата се оние кои што се занимаваат со растително производство, полјоделството, значи некаде по завршувањето на жетвата се започнува со исплата на полјоделците, значи комплетно целото растително производство, понатаму следуваат овоштарите, сточарството и нормално тековно исплаќање на субвенциите како дополнителна поддршка за оние кои што предаваат млеко во преработувачките капацитети и други земјоделски култури од примарното земјоделско производство кои го предаваат кај преработувачките капацитети. Знаете дека поддршката на владата за она што значи производство на млеко, оние сточари кои што се занимаваат со производство на млеко, да обезбедуваме дополнителни 3,5 денари по килограм предадено млеко кај млекарниците и по 2 денари од килограм за оние кои што предаваат градинарски производи и останати земјоделски производи кај преработувачките капацитети. Значи тоа е она што значи календар на субвенции како дел од програмата на владата на Република Македонија и дел кој што беше впрочем и еден од новите проекти заради јасно и точно утврдување на динамиката на исплата на субвенциите и на тоа на кои се однесуваат, за да знаат земјоделците на кој начин и како да ги очекуваат своите средства и да го планираат своето земјоделско производство. И колкав е вкупниот износ? Вкупниот износ предвиден за 2016 е околу 110 милиони евра директни плаќања како субвенции и земено заедно со
програмата за рурален развој некаде околу 2 милиарди денари, значи околу 33 милиони евра, значи некаде околу 140 до 143 милиони евра средства кои што треба да легнат на сметките на земјоделците, било да се тоа за директни плаќања за производство, примарно производство и за предавање на земјоделски производи кај преработувачките капацитети, или пак оние кои што сакаат да ја подобрат своето стопанство, да го модернизираат преку набавка на нова современа земјоделска механизација или пак преку набавка на нови овошни, лозови насади, преку набавка на добиток, кој што преку познатата мерка 50-50 се обезбедува значителен износ на средства кои што значат кофинансирање, односно партнерско набавување на механизација која што останува за апликантот, односно за земјоделецот кој што ја набавува таа механизација. Ќе се навратиме на можноста и субвенциите за механизација за земјоделците. Што е она што во моментот го работите, а што се однесува на нови мерки за земјоделците? Па вака, во изминатиот период, она што ни значи редовна програма на владата на Република Македонија и се уште како дел од програмата 2014-2018, значи промена на законот за земјоделство и рурален развој, особено едно од огромните барања на земјоделците за намалување на рокот за исплата на земјоделците од страна на откупувачите, бидејќи согласно претходното законско решение, рокот за исплата на земјоделците од страна на откупувачите беше најдоцна во рок од 6 месеци од денот на откупот на земјоделските производи. На нивно барање извршивме промена најпрво на законот за вино, каде што за лозарите предвидовме можностите винари од кога ќе го откупат грозјето од лозарите да го исплатат не подоцна во рок од 3 месеци, што значи тоа беше барање на лозарите и понатаму при разговори со земјоделските здруженија исто така добивме барање да тоа се прошири на сите видови култури, на сите производители, било да е тоа на лозарите, било да е тоа на полјоделците или на било кои производители, да сите оние кои што се регистрирани откупувачи во регистарот на откупувачи во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, да својата обврска за плаќање кон земјоделците се извршат не подоцна во рок од 3 месеци од денот на откупот на земјоделските производи. И ова е една од мерките која што беше преточена во измените и дополнувањата на Законот за земјоделство и рурален развој, кој што беше донесен пред неколку денови. Така, за другите новитети виднаш по кратката пауза се изминува. Да се враќаме повторно во студиото со разговорот со заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Пред паузата разговаравме за сето она што е ново во однос на земјоделците. Спомнавте за промена на законот за земјоделство и рурален развој, што ново ги очекува земјоделците како новитет кој што ќе им помогне во нивната работа. Па да, од аспект на поголема ефикасност и подобра динамика на исплата на субвенциите, предвидовме воведување на електронски регистар за откупувачите, што значи дека со самото примање на земјоделски производи да внесуваат податоци во регистарот на откупувачи. Значи ќе се води воведување на електронски регистар, што значи дека во реално време ќе ги имаме податоците за оние земјоделци кои што предале од своето производство кај откупувачите, што значи дека ќе растовариме административна процедура која што многу ќе значи за земјоделците, бидејќи нема да има потреба да се јавуваат кај подрачните единици во Министерството за дополнително да вршат пријавување за субвенции, за дополнителна подршка на предадено производство кај откупувачите и преработувачите, што значи дека
ќе имаме подобар систем, поефикасен, каде што во реално време платежната агенција ќе ги има во сопствената база податоците за секој земјоделец во колкава количина предал од сопственото производство кај откупувачите, и тоа ќе биде задолжително за сите откупувачи за да воведат таков систем на електронска евиденција во која што ќе значи побрза и поефикасна процедура при исплатата на субвенциите за дополнителна поддршка кон земјоделците. Она што е едно од новитетите е и увозот на препарати за заштита на растенијата кои што им се возможува на земјоделците лично да го направат, да го увезат. Да, тоа е овозможено преку измените на Законот за производи за заштита на растенијата, кај што е предвиден паралелен увоз, односно да не се обврзани земјоделците од единствено овластени дистрибутери на одредени компании за производство на производи за заштита на растенија во Република Македонија да ги набавуваат само од нив, туку и доколку во соодветна процедура се регистрираат како индивидуални земјоделци или како правни лица за вршење на земјоделска дејност и да со исполнување на минимум услови можат да набават од странство такви производи кои што се наоѓаат на листата на регистрирани производи за заштита на растенија, регистрирани при при фитоуправата на Република Македонија, и на тој начин да без некоја поголема процедура да може да се овозможи увоз на такви препарати со пониски цени, и на тој начин да се намалат трошоците за при производство на земјоделски производи и да бидеме поефикасни со пониски трошоци и да можеме да овозможиме земјоделците да имаат поддостапни производи за заштита на растенија со пониски цени. Значи тоа беше главната поента на таа мерка, која што се овозможи преку измените и дополнувањето на Законот за производи за заштита на растенија. Исто имаат нова законска можност земјоделците во однос на семињата, набавка на семиња. Да, на една од редовните посети со председателот Никола Груевски, кога ги посетувавме земјоделците од општина Чучер Сандево, посебно во населеното место Бразда, имавме барања од нив, а исто така и од повеќе региони од Република Македонија на оние земјоделци кои што се занимаваат со производство на арпаџикот. Тоа е значи семе за производство на кромит, кое што е автохтона сорта и има меркантилно својство, што значи дека земјоделците нема можност да го продаваат слободно на зелените пазари она што им значи долгогодишна традиција и екзистенција на нивните семејства. Заради нивното барање, а и при средбите во Министерството со стручните лица, овозможивме да предвидиме дополнување на Законот за семе и саден материјал, каде што овие семејства, овие земјоделци кои што произведуваат арпаџикот како автохтона сорта, да за сите автохтони сорти се предвиди можност да лицата кои што го произведуваат, значи земјоделците кои што го произведуваат, да можат без некоја дополнителна процедура или стандардна процедура како за останатите семиња и саден материјал да ја водат пред Министерството, односно да мора да имаат правно лице или да имаат ангажирано агроном или да се индивидуални земјоделци со кои што треба да бидат или агроном или да ангажират агроном, туку едноставно преку дефинирање на регистар на снабдувачи со ваков вид на автохтони сорти на семје или саден материјал да можат слободно и непречено да го обавуваат на зелените пазари, што значи дека испорачавме уште едно решение за поголем број на земјоделци, значи некаде ги има околу неколку стотини кои што се занимаваат со ваква дејност, и на тој начин воспоставивме законска рамка како прво да може да се регулира автохтоната сорта
арпаџикот и за сите останати автохтони сорти и за оние кои што имаат традиција да го продаваат тоа како семенски и саден материјал на зелените пазари во Република Македонија. Костадиновски, тука ќе направиме уште една кратка пауза. Да се враќаме во студиото со заменик министерот Костадиновски. Министре, иако само 20% од вкупното земјиште е државно, интересот на земјоделците за негова распределба е голем. Се планираат ли нови огласи? Па да, еве тековно во моментот се распишани огласи за доделување на државно земјоделско земјиште со вкупна површина од околу 7000 хектари во 5 огласи и објавен е јавен повик за доделување на државно земјоделско земјиште во закуп за сите оние кои што имаат насадено овошни лозови насади. Значи во минатото искористиле можноста, значи немале можност да го добијат државното земјоделско земјиште во една фер и правична и објективна процедура, или државното земјоделско земјиште не било достапно за обичните земјоделци, бидејќи до 2005 година се склучени само 400 договори со поголеми компании, поголеми фирми од областа на земјоделството за доделување на поголема земјоделска површина, додека помалите и средните земјоделци воопшто не биле таргет, воопшто не биле третирани, не биле во фокусот на политиките на тогашното раководство и заради таа цел во изминатиот период од неколку години, поточно од околу 10 години, овозможено е доделување на државно земјоделско земјиште од 2006 година па наваму на околу 60.000 хектари со склучени некаде околу 9.000 договори. Значи 9.000 договори за 60.000 хектари наспроти претходното решение на 400 договори за 100.000 хектари и на тој начин сметам дека имаме квалитетна политика во делот на распределбата на земјоделското земјиште, бидејќи се базира на принципите на фер, правичност, објективност и транспарентна постапка во доделување на земјоделското земјиште и таргетирано по сегменти на оние земјоделци кои што воопшто во минатото не добиле земјоделско земјиште во државна сопственост, не можеле да добијат, немаат склучено договори од нивната фамилија или некој член од нивното потесно семејство и да можат да добијат до 3 хектари во посебна процедура по ефтина цена, значи за оние кои што во аторот на нивните села, во аторот на катастарските општини каде што живеат, да оние кои што се со место на живење таму или со седиште на правно лице кое што го основале како фирма за земјоделско производство, да можат да добијат со пониска цена и до 3 хектари во посебна процедура, а за сите останати кои што сакаат комерцијално да се занимаваат со обработка на земјоделското земјиште, значи почнувајќи од некаде 3 хектари, над 3 хектари, па нагоре, значи во поголеми површини, значи целото државно земјоделско земјиште, кое што е со запишани права и јасно исчистено со катастарски индикации и запишано во јавните книги во катастарот во сопственост на Република Македонија, целосно ставено на располагање на земјоделците или на сите оние кои што сакат да се вратат во сопствените населени места, сакат да се вратат во селата, значи имаат место на живење таму, не промениле лична карта или отвориле фирма, сакаат да отпочнат со занимавање со таква дејност, да добијат државно земјоделско земјиште. Значи вкупно 7000 хектари наменети за земјоделците и сегментирано, како што кажав, бидејќи тргнувајќи од основните принципи на фер, правичност, објективност и равномерна распределба на државното земјоделско земјиште, поаѓаме и одредени таргет групи кои што навистина им значи земјоделското земјиште и како можност
за производство на добиточна храна, значи сточна храна, производство на житни и фуражни култури, кои што ќе бидат наменети за сточна храна, и тоа ќе представува пониска цена на инпутот во делот на производството на финалните производи, било да е тоа млеко, кај оние кои што одгледуваат крави, се занимаваат со овчарство и така натаму, да за собствените стада на добиток кои што ги одгледуваат, да добијат парче земја, да добијат земја во, повторно ќе спомнам, во соодветна, правична и фер постапка за оние кои што се над 3 хектари парцели, значи со електронско јавно надавање, за оние кои што се до 3 хектари посебно во посебна процедура, поедноставена процедура и така. Да се извинувам. Значи, во таа насока обезбедивме некаде околу 1500 хектари за сточарите земјоделско земјиште и некаде околу 1500 хектари за или од 1500 до 2000 хектари за оние кои што сакаат без некоја посебна намена на нивен избор да аплицираат за земјоделско земјиште. Овозможивме некаде околу 2500 до 3000 хектари за комерцијална намена земјиште, значи се вкупно земено вака од последните неколку огласи распишани од претходната недела, вкупно 7000 хектари ставени на располагање на земјоделците да можат да аплицираат за добивање на државно. Така, на почетокот на разговорот ја спомнавме земјоделската механизација, голем интерес кај земјоделците. Има нели овој оглас и можноста со субвенции да дојдат до земјоделска механизација и трактори. Дали колку вкупно средства се наменети, односно досега се обезбедени за реализација на овој проект и дали ќе има нова можност за земјоделците? Односно нов оглас. На почетокот од јануари месец се објави огласот за доделување на земјоделска механизација преку Националната програма за рурален развој, каде што преку познатата мерка 50-50 овозможуваме да сите земјоделци кои што ќе аплицираат да добијат можност да партнерски се набави земјоделската механизација, што значи со покривање на 50% од инвестицијата од страна на владата на Република Македонија преку програмата за рурален развој, и во тек е постапка за обработка на барањата, на апликациите. Поднесени се преку 3000 барања само по овој оглас, значи некаде околу крајот на јануари месец беше објавен, заврши во после месец дена од објавувањето, значи 30 дена беше рокот за поднесување на барања за одобрување за набавка на земјоделска механизација, и се надевам дека согласно на буџетот со кој што располагаме, што е можно поголем број на земјоделци ќе бидат офатени и со оваа постапка и со овој последен оглас, а она што е од особено значење и за ефектот од оваа мерка во изминатите неколку години, почнувајќи од 2008 година па до денес, кога е објавена оваа мерка, се вкупно се обезбедени 10.000 парчиња земјоделска механизација, некаде околу 4.000 парчиња трактори и околу 6.000 парчиња приклучна земјоделска механизација за околу 4.000 земјоделци, во вкупен износ на поддршка од страна на владата на Република Македонија за некаде околу 13 милиони евра или околу 800 милиони денари, а само од изминатата година, значи некаде некаде на половината од 2015 година беше објавен оглас за доделување на земјоделска механизација, на која што беа поднесени околу 1200 апликации, а одобрени се за 920 баратели, вкупно околу 4000 парчиња земјоделска механизација во вкупен износ од околу 4,5 милиони евра. Имајќи го предвид фактот за она што го спомнав претходно, од 2008 па до 2015 година, значи вкупно
околу 4000 земјоделци добиле можност да набават околу 10.000 парчиња земјоделска механизација во вкупен износ од околу 13 милиони евра. Само во 2015 година 920 нови земјоделци со 4,5 милиони евра, значи некаде околу 17,5 до 18 милиони евра без овој оглас последниот кој што ви го спомнав, каде што има околу 3060 барања за оваа мерка. Можам да кажам дека дефинитивно оваа мерка и останатите мерки нели за набавка на добиток и за овошни лозовни, за набавка и подигање на овошни лозови насади, каде што во изминатиот период се обезбедени преку 1,5 милиони евра за ваквиот вид набавка, значи некаде околу 20 милиони евра се овозможени за инвестиции во подобрување на земјоделските стопанства кај земјоделците, набавка на нови овошни и лозови насади, набавка на добиток, приплоден добиток, исто така за оние кои што им е битно да се занимаваат со сточарство или со овоштарство. И дефинитивно ќе кажам дека заради тоа што овие мерки се покажале успешни, продолжуваме и понатаму со ваквата поддршка и во периодот кој што следува, па и за оваа година се обезбедени средства преку програмата за рурален развој. Иако вашиот сектор не трпи политика, сепак ќе ве прашам за ваше размислување, еве она што СДСМ го нуди во предизборниот период, субвенции од 160 милиони евра годишно за земјоделците. Видете, ние имаме долгорочна, стабилна и јасна визија во она што значи развој на земјоделието. На почетокот не обвинуваа дека сме селанска или земјоделска влада, што значи дека на тој начин мислеа дека не презираат, а во суштина ни правеа маркетинг кај земјоделците, кои што во изминатиот период воопшто не беа третирани, додека Социјалдемократскиот сојуз беше на власт, бидејќи севкупно имаат доделено некаде околу 5 милиони евра субвенции на вкупно сите земјоделци во Република Македонија за целиот период додека беа на власт и додека има можност да ја раководат државата и посебно земјоделието. Јас само ќе кажам дека ние како ВМРО ДПМН и како влада која што ја има поддршката на мнозинството граѓани на Република Македонија, ќе продолжиме и понатаму и согласно нашата програма од претходно, значи 2014-2018 година, остануваме дефинитивно и натаму на износите кои што се предвидени за следната година. Значи оваа година се предвидени некаде околу 140 милиони евра, за следната година се предвидени 150 милиони евра и за годините кои што следуваат, значи согласно нашата долгорочна визија и програма за стабилност и за развој на земјоделието. И во сите изминати години на обезбедени милиарда евра за земјоделците, можам да кажам дека нашата политика била успешна и квалитетна заради тоа што ги задоволила крајните цели на нашата влада, на политиките кои што се воведуваат, а тоа е да неколкукратно се зголемени севкупно примарното земјоделско производство, споредувајќи го со 2005-2006, почетокот на 2006 година, тоа го кажуваат и статистичките податоци, значи тоа е лесно достапен податок, покажуваат податоци дека извозот, вкупниот извоз на земјоделски производи, на примарно земјоделско производство, е неколкукратно зголемен во однос на тој период, кога ВМРО ДПМН ја презеде власта во Република Македонија. Извозот на преработки од примарно земјоделско производство исто така неколкукратно е зголемен и производството на прехрамени производи исто така неколкукратно е зголемено споредувајќи со 2005 година. Значи можам дефинитивно да кажам дека да, ние секогаш сме спремни
и отворени да заедно ја надградуваме или да ја подобруваме нашата програма за субвенционирање или генерално програмата за напредок во земјоделството. Меѓутоа не можам да се сложам дека ништо не чини и дека е црна нашата програма и дека воопшто не дала никаков ефект, посебно од оние кои што немаат ниту легитимитет, ниту кредибилитет да зборуваат за земјоделието и впрочем се работи за општи фолискули и терминологија при настапот и средбите со земјоделците кога сакаат да поентираат и да добијат ефтини политички поени за некои од оние кои што навистина има некои кои што не се задоволни, например да речеме од постапката или од начинот или заради тоа што не можеле да исполнат некои услови и така натаму, па да добијат некои поеника и тие и да успеат да ќарат или да добијат нешто ефтино на дневно политичко ниво. Меѓутоа, секогаш јас ќе кажам дека ние сме секогаш свртени кон земјоделците. Дури и кога ги носиме позитивните мерки, повторно стоиме исправени пред земјоделците и на непосредни средби со нив секогаш сме спремни и за критика. Ние не викаме дека нашата програма е најидеална, не тврдиме за тоа, меѓутоа секогаш сме спремни за на она што го веќе имаме воспоставено како систем да се надградуваме. Лицитирањето за 160, 170, 200, 260 милиони евра и нашата програма која што е стабилна и која што е потврдена во изминатиот период на обезбедени милиарда евра за земјоделците, тие се кои што ќе судат и што ќе кажат на кого веруваат, дали веруваат на оние кои што стабилно, согласно она што е дефинирано во програмата, ќе му веруваат на тие или ќе му веруваат на оние кои што за општо со општи реченици и општа декларација кажуваат дека ќе прават генерална ревизија на земјоделското земјиште за како се распределувало во изминатиот период, а никако не одговараат и не кажуваат дали ќе направат прво ревизија на земјоделското земјиште под она што значи нивни патрони кои што во изминатиот нивни ментори кои што во изминатиот период ги доделувале и дури на нивни блиски партиски членови каде што како олигарси ја приграбувале државната земјоделска земја, а при тоа никаква одговорност или во делот на она на доделување на земјоделско земјиште без никакви процедури, без никакви дефинирани катастарски индикации и јасно дефинирано земјоделско земјиште согласно законите во Република Македонија и на тој начин гледајќи дека немаат конкретни мерки и конкретни предлози, за жал не можат да зборуваат за конкурентна програма на програмата која што ние впрочем ние во подготовка, нова програма, значи ние подготвуваме и нова програма за земјоделство на нашата партија ВМРО-ДПМН и нормално кога ќе дојде периодот за тоа ќе обзнаниме и најголем дел од програмата се темели на она што значи барање на земјоделците и потреби на државата за развој на земјоделството, на зголемување на сепкупното производство и нормално на зголемувањето на извозот на земјоделски производи и преработка од земјоделски производи во странство. Така, има уште што многу да кажеме за земјоделците со оглед на фокусот на владата кон нив во овие последните десетина години, но времето за разговорот истече. Јас ви благодарам што бевте дел од Индекс и ви посакувам убав ден. Се надевам дека ќе се видиме повторно, бидејќи нели оваа тема е обширна и сето она што оваа влада и ВМРО-ДПМН и вие како министер го прават за земјоделците навистина е од огромна значење за нив. Ви благодарам уште еднаш и продолжуваме понатаму.